конечно, со долго очекуваната јачина на гласот која ни фалеше до сега, јасно и категорично ги отфрламе вашите стебани реформи. И ќе ви кажеме што точно не е во ред со вашите трули институции. Како диктатори ни ја одземаат автономијата и како зверови ни ја глодаат критичката мисла, како бесрамни манипулатори не заокружуваат и не вмешуваат во своите гадни политички сплетки. И потоа, како бесрамни виновници фатени во сопствената замка, ни затвараат врата пред нос и навлекуваат ролетни на прозорец која ги повикуваме на разговори на соочување. Знаете ли зошто? Затоа што не се навикнати да се соочат со независни умови кои мислат од својата глава, кои имаат силни аргументи, кои се креативни и храбри, одлучни и освестени. Доста беше мок! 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 Студенти не обвинуваат дека позади нашиот револт се крие отпорот да имаме поквалитетно образование. А тоа не е точно, затоа што нашите образовни институции одамна пропаѓаат, не поради наша вина, но тие илјадници причини поради кои пропаѓаат станаа наш товар. И ние не треба да ја плаќаме цената за нечија туѓа брзоплета глупост. Ние и нашите професори кои се овде, најдобро од сите знаеме дека овие нивни реформи се само шминка за грлото лице на реалноста. Нашата задача како млади интелектуалци и студенти е да учествуваме во одлуките, во носење на одлуките кои директно влијаат на нашите животи. И ние токму тоа ќе го направиме. Овде се работи за исфрлање на сета натоложена проголтана неправда до сега, која реши да излезе од нас наликотовна материја. Нема правда, нема мир! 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 Оваа проголтана неправда досега наложена со генерации и генерации реши да излезе од нас наликотровна материја која телото одлучува да исфрли за да го спаси од организмот од болна смрт. Па да, со овие последни реформи количината на проголтано ѓубре ја надмина границата на толеранција на колективниот студентски организам. И сега е време да си го вратиме назад нагонот за повраќање и гадење и да го исфрлиме сето ова ѓубре, зашто ова е само почеток. Имаме многу ѓубре за исфрлање. Почеток, ова е! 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 Знаете зашто нема да замолчиме? Затоа што ако сега замолчиме, студенти, можеме слободно да го фатиме првиот авион за надвор. Ако сега замолчиме, ја отфрламе сета една општествена одговорност која носиме како студенти. И ќе згаснеме сета надеж која разгоривме кај сите граѓани на оваа земја со досега покажаната храброст. Доста беше мок! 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 Затоа што ако сега замолчиме, за секогаш
ќе не болат устите. На нивниот молби безобразно отфрлање ве повикувам со заеднички сили да вратиме со уште погласен непокор. Ова мало книгиче кое го држам в рака сега е Уставот на Република Македонија. Највисокиот државен правен акт кој досега беше третиран како ѓубре. И затоа сите кои сега ги носите вашите копии на овој устав, ве повикувам заедно да ги фрлиме како новогодишен подарок на оваа влада за конечно да ги прочита. Затоа што доста беше мок! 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 Фала ви на храброста што сте